Од денес и Република Македонија се вклучува во програмата за меѓународно оценување на учениците ПИСА 2015, која е една од најискористените за мерење и оценување на практично применливото знаење на учениците во образовниот систем. Пробното тестирање се спроведе денес со почеток во 10 часот на репрезентативен примерок од 1500 ученици во 38 средни училишта ширум државата. Организацијата за економска соработка и развој на секои 5 години го спроведува оценувањето во повеќе од 60 земји. Тестирањата се спроведоа на македонски, албански и турски јазик во три подрачја и тоа способност за читање со разбирање и критички пристап во читањето на пишаните материјали, математичка писменост и писменост во природните науки. За ова тестирање во месец април Државниот испитен центар со Министерството за образование и наука одржа обука за психолози и педагози во оние училишта каде денес се спроведе тестирањето. Со добиените резултати кои ќе представуваат студија за параметрите на образовниот систем кај нас ќе може да се направи споредба со квалитетот на образованието и во другите земји.